Ја прв пат слушам некој да е алергичен на ладно. Е, за све има прв пат. Мислам, затоа и не сакам снег. Не сакам зима. Генерално не сакам снег. Значи, зима, ладно, многу си облечен, брат. Многу си облечен. Ѕивра, тоа се носи од септември до април. У сите месеци со Р. Тоа е институција, нема нешто што се носи подугачко. Нема нешто што се носи подугачко. Башка, толку леери имаш на тебе, брат, тоа не може едвај се движиш, ко панда си. Вака имаш една маичка на братели, потоа имаш една маичка со кратки ракави, па имаш подкошулја. Кошулја, џемперче одозгора на тоа, јакна, ако е некој зимурлив може уште нешто да стави. Одозгора шал, капа, ракавици имаш, нешто топло и тешко на нозе, абе и башка снегот у град, тоа уопште не е идилична работа, брат. Уопште не. Тоа белото идилично, тоа брзо се прави црно, сиво се трупа по тротоари, се лизгаш. Абе, ајде, не. Колега. Честопати слушаме коментари како ги пуштате овие. Не ги пуштате вие. Да, не ги пуштаме тие едноставно во рамките, а рамките нивни се малку пошироки. Так. Ние не смееме да им бараме ни нешто повеќе, ни нешто помалку од она што е пропишано со закони, со што сме обврзани. Така да тие, да, загадуваат многу повеќе.